кога утврди за што станува збор, за што сум изјавил, веќе доаѓа оној момент на смеење, а тоа е изјава, односно Facebook статус, кај што сум споделил историски документи, фототипни, оригинални, статус каде сум предложил да славиме не 30 и некоја, току 70 и некоја година независна Македонија, и статус каде што сум ја бодрил Македонија во напреварот против Бугарија на градски стадион, зборувам за фудбалскиот напревар. Значи, добиваме цензура од Бугарија преку Комисија за дискриминација,